Пожарот кој што денес околу пладне изби на територијата на општина Градско, во аторот на село Долно Чичево, а потоа тргна кон Горно Чичево и покрај воспоставената почетна контрола, во која што успеавме да спасиме повеќе овоштарници, лозови насади околу овие две села, потоа таа беше изгубена и пожарот тргна во насока на село Подлес, разви многу долга огнена линија. Во овој момент можам да кажам дека огнената линија од процена од око е подолга од 10 километри, гори пред се само сува трева, на некои места има и грмушки и трња, но влегува и во доловите каде што има малку погуста вегетација. Ни престои тешка битка со овој пожар. Пред малку некој подметнал пожар на Кавадаречката депонија. Огнот од депонијата излезе надвор, ја зафати околната сува вегетација, сува трева. Од другата страна веќе навлегува и во дрвја. Но тука на лице место се кавадаречките пожарникари кои што се обидуваат да воспостават контрола. Градоначалникот Митко Јанчев беше овде. Испратена е механизација со која што ќе се обидат пожарникарите да направат противпожарни пресеки. Ситуацијата е доста алармантна, бидејќи наоколу имаме доста лозја, но и дрвја.